Мерката носење заштитни маски можно е да се укине. Следната недела ќе одржи состанок Комисијата за заразни болести и ќе одлучи какви мерки за заштита од болеста ќе бидат активирани од 1 јуни, а ќе биде разговарано и за евентуално симнување на заштитните маски од лицата, вака изјави министерот за здравство Венко Филипче. Струмичани за носењето маски се со поделено мислење. Следната недела ќе се разговара за да се укинат можно на целосно и маските за заштита на лицата. Кажете ми, дали се согласувате доколку се донесе ваква одлука? Се согласувам, зашто? Тука мислам па нарочно у парку нема никаква опасност. Па, не сум конкретно определен. Добро би било да не се носат, ми сметате на мене. Но ако има потреба, ќе ја носиме понатаму. Јас сум и вакциниран веќе прошлата недела и дај Боже да не ги носиме веќе. Па моето мислење, мислењето на лекарите, на стручните лица. Ја го почитувам тоа. Што одлучат тие, така? Што одлучат тие? Ние да многу не се правиме. Да знаеме и да разбираме. Не разбираме. Не, ја не сакам да негативно да оставам, него впечаток. Стварно не знам. Народот све зборува, али за мене е битно што кажат стручните лица. За сега мерките носење маски во затворен простор и на отворено остануваат на сила до 1 јуни, како и полицискиот час до 12 часот. Маските станаа задолжителни со самиот почеток на пандемијата минатата година во март, но некои држави веќе носат одлуки да ја укинат ваквата мерка.